Почитувани, СДСМ во Куманово се распаѓа. И веднаш на површина излегуваат матните сделки и неправилностите во работата на градоначалникот на Куманово Зоран Дамјановски. Се потврди она што ВМРО-ДПМНЕ упорно со години наназад го говореше, дека недомаќински се раководи општината Куманово и дека општинските фирми се во колапс. Негативните финансиски извештаи за работата на овие претпријатија не можеа да ги гласаат ниту советниците на СДСМ. Дури и тие не го сокрија срамот на нивниот градоначалник Дамјановски. Премногу е очигледно штетното работење за да биде сокриено. Се покажа дека проектот за гасификација на Куманово е само мит кој го продава Дамјановски како ефтин популистички трик, од кој никаква реална корист немаат кумановчани. Се покажа дека е катастрофален извештајот за работата на јавното претпријатие Водовод, кој не доби зелено светло дури и од советниците на СДСМ. Официјално, со ова се призна дека јавно претпријатие Куманово паркинг прерасна во уште еден општински загубар. Со лаги и манипулации не се работи. Кога тогаш тие ќе излезат на површина. Дамјановски се покри со сопствената кал. Мнозинството на Советот на општина Куманово го потврди она што ВМРО-ДПМНЕ постојано го говореше, дека Дамјановски работи неодговорно, се води од лични и бизнис интереси. Не изгради ниту еден капитален проект и не ги решава проблемите на кумановчани. И тоа е евидентно. Дамјановски е веќе втор мандат градоначалник на Куманово и нема повеќе оправдувања. Ова не може да го заскрие ниту СДСМ.